Бисерот на Егејот. Ти си Бисерот Бисери, мојот убав град, неспоредливо драг Измир. Авторот на овие стихове е Дарио Морено, поет и музичар, кој исто така е влюбеник во турскиот град Измир. Денес се наогеме во историскиот лифт, еден од символите на прекрасниот Измир. Ова е лифткулата што ги поврзува улицата Митатпаша и улицата Нихатбек. Лифтот е изграден за да го олесни транспортот меѓу улиците. Расстојанието меѓу улиците е високо 50 метри. Овој историски лифт е стар повеќе од 100 години. Изграден е во 1907 година од Несим Леви, бизнисмен од Измир. Ве вратам во 1950-те, бидејќи би било нецелосно ако не го спомнеме Дарио Морено кога зборуваме за историскиот лифт. Дарио Морено, светски познат музичер, поет и актер, е познат по љубовта кон Измир. Историскиот лифт има важно место во животот на Морено, бидејќи младоста ја поминувал тука. Тука ги создавил своите први композиции. Морено го одржал својот прв концерт во Измир. Во чест на Морено, влюбеник во овој град, улицата во која се наоѓаме го доби името улица Дарио Морено. Овој историски лифт не задржал ништо од својот привличен изглед од 1907 година. Лифтот успеал да обстане повеќе од 100 години. Тој е неизоставно место на бројните посетители кои доаѓаат во градот. Историската зграда, која моментално служи како кафуле и ресторан, има прекрасна локација каде што можете да го погледнете уникатниот поглед на Измир и да направите блескави фотографии. Кога и да влеземе на улицата на Дарио Морено, го слушаме неговиот глас. Секогаш, кога ќе се качиме со лифт и кога го погледнеме градот, го гледаме Измир низ неговите очи. Senden ayrılamam, seni bırakamam. Sevgi